чест и задоволство ми е да учествуваме на ваков голем ден. Јас сум хореограф на македонската фолклорна група во Македонската црква Свети Кирил и Методи во Чикаго. Постоиме веќе скоро 5 години. Сме имале доста голем број на ученици кои се доста заинтересирани за нашето традиционално македонско оро и денеска сме тука да представиме дел од нашата традиција. Прекрасно. Ова е ваш прв настап во историјата на ова уметничко друштво, токму во Чикаго. Да, сме учествувале на други манифестации како што се Фолк Фест, соработуваме и со српските цркви, али на ваква манифестација прв пат учествуваме. Ова претставува едно големо задоволство за нашата македонска диаспора исто во Чикаго и пошироко, затоа што имаме шанса да ја представиме нашата култура, традиција и нашето оро, токму овде од плоштадот Дели во Чикаго. Колку години си дел од оваа фолклорна група? Од оваа фолклорна група 6 години сум. Браво. А кое е твоето омилено оро? Па ова денеска што го играме, Водарки, ми е омилено оро. Супер. Многу добро зборуваш македонски. Каде учиш македонски? Од мајка ми и од татко ми учев, Македонија 4 години живеев пред Америка да дојдам. Кажете ми колку време сте дел од фолклорната група, кое е вашето омилено оро и каде научивте да зборите македонски? Кога бев мала, мајка ми и татко ми често зборуваа, а моето најомилен оро е Пајдушко, затоа што најпрво што го научив беше. Фала. Јас се научив, мајка ми и татко ми говореа доколку сум мала. Моето омилено оро е Водарки и играм оро за скоро 5 години.